Почнувајќи од самиот закон за енергетика, законот е спреман повеќе години и беше подготвен од предходната влада во соработката на кабинетот на вице-премиерот Пешевски со кабинетот на министерот за економија во тогашно време Беким Незири. Законот беше спонзориран од ИПА средствата, мислам дека беше речиси 1,8 милиони евра, кои што Европската Унија ги одели за изработката на овој закон, и тој закон беше во комплетно изработен практички до предпочетокот на политичката криза.